Во денешно време, почетокот на денот речиси е невозможно да се замисли без еден од најпопуларните пијалоци на планетата, кафето. Секогаш пием кафе. Вие 2-3 години пием кафе обавезно. Нескафе сабајле, толка фулџан. Пием. И навечер чат пат. Првото кафе служи за освежување на срцето. Второто кафе е и така, а оно трето кафе е штетно, видите. Освен уживање, секоја голтка кафе на организмот му дава и одредено количество на витамини и минерали. Шолја кафе содржи околу 11% од препорачаната дневна доза витамин B2 и 6% од витаминот B5. Во просек, една шолја кафе содржи 80 милиграми калиум, 3 милиграми калциум, 7 милиграми фосфор и 1 милиграм натриум, а во мали количини и железо, бакар и цинк. Поради ова, редовните консументи на кафе во умерени количини имаат бројни здравствени придобивки. Жените кои пијат кафе имаат помал ризик за заболување од рак на дојка, додека кај мажите е намален ризикот од рак на простата. Истражувањата покажале дека кафето го намалува ризикот и од некои болести како Паркинсоновата и Алцхајмеровата болест. Но освен позитивни, премногу кафе може да има и негативни последици како проблеми со спиењето, зголемена анксиозност, флеки на забите и дехидратација. Кафето потекнува од Етиопија, а од Африка е пренесено на Арапскиот полуостров. Во Европа и Америка кафето пристигнува во 17-тиот век, а денес во светот се пијат околу 1,5 милијарди шоли кафе дневно.